Околу 750 пациенти чекаат на ред за операција за перде на очи. Бројката постојано расте, а во Клиничка болница Штип се прават по околу 110 операции на месечно ниво. Но како што вели началникот на оделот за очни болести, доктор Александар Мишев, секогаш има повеќе пациенти од оваа бројка и затоа постојано се во минус, па листата на чекање е голема. Тоа се од 100 до 110 месечно или на годишно ниво околу 1000 операции. Освен за летните годишни одмори или пак за празничните, всушност, викенди, кога тогаш не работиме. Стартувавме пред една недела и така, листата гледаме да ја намалиме што е можно повеќе. Мишев е единствениот доктор кој прави ваков тип на операции, па замоли за трпение од страна на пациентите кои се наоѓаат на листата на чекање. Потенцира дека се работи максимално и дека со зголемување на кадарот оваа листа ќе биде намалена. Ги замолувам пациентите да бидат трпеливи, бидејќи сум единствениот оператор на нашето одделение, а го покриваме југоисточниот регион, од Делчево горе до долу до Гевгелија. Листата е од 750 до 800 пациенти кои што чекаат за операција. Секојдневно листата се зголемува. Неделно оперираме околу 25 до 30 операции, на месечно ниво е околу 110. Се надевам дека со новиот кадар сето тоа ќе дојде до намалување на таа бројка и ги замолувам пациентите да бидат трпеливи, сите ќе дојдат на операција, само временскиот период се надевам дека ќе биде многу пократок со екипирањето на нашето. Очното одделение при Клиничка болница Штип има само двајца специјализанти, со што проблемот е уште поголем. Во октомври се очекува уште еден доктор да замине на специјализација, но потребна е екипираност со цел работите да се одвиваат непречено и да се намали листата на пациенти кои чекаат за операција.